Дека до сега во моментов отстранети од работа од јавните претпријатија се вкупно 371 лице, кое што или не оделе на работа, а земале плата, или пак вршеле злоупотреба на своето работно место, а сето тоа го плаќале граѓаните. Тие активности и проверки ќе продолжат и во наредните денови, за сето тоа ќе бидете информирани. Дополнително има една информација која што стигна денеска до мене, подкрепена секако со документи, а повикувам вечерва да надлежните институции постапуваат, а тоа е дека биле ангажирани возила изминатиов период за чистење во комунална хигиена и истите возила се плаќани на име на физички лица кои што земале интелектуални услуги во износ од 5 до 10.000 евра, така што повикувам да се вклучат институциите одговорни и надлежни за ова и да испитаат работата. Јас најавив дека ќе има одговорност и ревизија, еве од вечерва практично ве информирам и вас дека имаме сериозни индиции за прекршување на законите, особено во комунална хигиена, но во наредниве денови ќе видиме каква е состојбата и во останатите јавни претпријатија.